Од денес па се до крајот на оваа работна седмица, значи до петок, ќе се задржи стабилно суво и топло време. Особено топло ќе биде во западните делови од земјава, тука вклучувајќи го и Полошкиот регион. Во Тетово очекуваме максимална температура деновиве од околу 37, 38 степени дури, најтопло ќе биде во четврток и во петок. Кон крајот на денот во петок и за време на деновите од викендот ќе има локален пороен дожд и грмежи и температурата ќе опадне за неколку степени. Вредноста на УВ индексот ќе биде многу висока, ќе изнесува околу 8. Тоа важи до петок, а потоа во сабота и недела ќе изнесува 7. Како е во туристичките центри? Дали ќе им погодува на летувалците? Па да, слично и во нашите туристички региони, значи во Охридско-Преспанскиот регион, топло време, денес до 32, а до петок, значи, ќе имаме и благ пораст на температурата. Во Охрид максимумот може да достигне до 35, 36 степени. Што се однесува до Дојранскиот регион, таму уште повисока температура, околу 37, 38 степени.